Македонската професионална музичка култура започнала токму со хорската уметност. Иако хорскиот живот во Македонија денес е на незавидно ниво, бидејќи не се обезбедени основни предуслови за развој на оваа уметност, постојат неколку хорови кои благодарение на ентузијазмот, посветеноста и напорната работа, како на хористите, така и на диригентите, нижат успех позади успех, каде и да настапуваат. Еден од нив е и женскиот младински хор при МКЦ Скопје, со кој диригира нашиот сограѓанин Саша Татарчевски. Со цел достојно одбележување на големиот јубилеј, женскиот младински хор при МКЦ се потруди јубилејната 2012 година да ја направи една од најуспешните во досегашното постоење. Првиот јубилеен концерт беше посветен на духовниот репертоар на женскиот младински хор. Една од главните функции на овој хор е промовирањето на македонската хорска музика. Токму затоа, завршниот концерт за оваа година, кој се одржа синоќа, беше посветен на домашните автори. На програмата беа застапени композиции од Бадев, Гајдов, Прокопиев, Скаловски, Николовски, Шуплевски, Стојков и Лековски. Саша Татарчевски, освен женскиот младински хор, предводи уште два хора, и тоа мешаниот хор Драган Шуплевски, при Факултетот за музичка уметност и професионалниот мешан хор Pro Ars. За успесите на овие хорови сведочат бројните награди кои ги освојуваат широм светот. Оваа година женскиот младински хор се закити со злато во двете категории на Интернационалниот хорски фестивал во Петрине, Република Хрватска. Добитници се на втора награда на меѓународниот надпревар на Универзитетот за музика Фредерик Шопен во Варшава. За наградата конкурираа 16 хорски групи од европски и од азиски земји. Нашиот хор е аматерски, но само поради фактот што членовите не примаат плата и не е предуслов да се има предходно музичко образование. Но кога се работи за посветеноста и ентузијазмот кој хористите го даваат овде и успесите кои не пратат, можам сосема да истакнам дека овој хор е високо професионален, ке истакне Татарчевски. Овие награди и признанија, јубилејнава година на женскиот младенски хор кој постои 40 години, ја прават една од најуспешните, но да не го заборавиме и хорот при ФМО, кој оваа година освоја прва награда, златна диплома и златен ангел на хорскиот надпревар во Краков, Република Полска. Важно ми е изведбите да бидат уметнички креации, а не само рутински паради, ке истакне Татарчевски и ке додаде. На надпреварите одиме за да бидеме над себе, така што поважна од оценката на жирито ми е собствената оценка. Но најголема придобивка е успешно да се презентираат собствената култура и земја пред широк интернационален аудиториум, а наградите потоа доаѓаат сами по себе. Инаку Татарчевски дипломираше на одделот хорско диригирање кај Драган Шуплевски, а подоцна и оркестарско кај Фимчо Муратовски. Битолчани очекуваат концерт на еден од хоровите со кој диригира Саша Татарчевски.